Здраво на сите! Уште една епизода од Неславните, една новогодишна епизода, каде што во нашето студио, овде во Кркалево Трlo, го имаме Стојко Стојков. Деец за правата на малцинствата, за македонското малцинство во Бугарија, боравен професор и човек со кој што може да се разговара на многу теми. Стојко Стојков, добредојавте во Неспавните. Добро ве најдов. Било ми што сум тука. Благодарам за таа можност и особено за можноста да се стигне до најмладата генерација. Благодарам што ја прифативте понудата да дојдете овде од Сандански од Бугарија и најпрво би сакал да се представите кои сте вие сега, повеќе ни кажете за вас. Оваа емисија повеќе вие сте биле гости на многу емисии, меѓутоа каде што е млада публика и не толку многу, па нам повеќе не се млади, да кажете повеќе за вашето основно средно образование кое што во Пиринска Македонија, за вашето образование, структура и до Скопје доаѓам, зошто баш во Зовски факултет, целиот ваш патерна кратка ваша ретроспектива на вашето образование. Не ми веќе толку краток животот. Јас сум роден во Пиринска Македонија, во градот Сандански, од родители кои што се од Пиринска Македонија, македонци. Нив учев дека сум македонец и таму учев основно образование, средно, и дојдов до една интересна дилема, а именно дома ме учеа дека сум македонец, знаев дека сум македонец, а од друга страна во училиште ме учеа дека всушност македонци нема дека сум бугари. Тоа беше една многу интересна дилема за едно дете втори, трети, четврти, пети, девети, и започна да се интересирам, да се барам одговор на тоа прашање, зошто е тоа така. И тоа ме го смени животниот пат, затоа што мојот интерес оригинален беше биологија, природа, екологија, такви работи. И сега најнаш се сфати кон историја. И почнав со тоа да се бавам, да се интересирам. Средно образование исто во Сандански завршив. На 16 години влегов во Омбо Линден, кога се основаше, се занимавав со македонска активност. Практично вие сте еден од основачите. Но да, иако што бев толку млад што не ме бројат, немав 16 кога влегов. Дури не беше законски, што се вика, требаше 16 да навршам за да станам член на организација. Јас немав 16, 2 месеца ме стигнува. И после тоа 92 година дојдов да учам во Скопје. Сакав да учам македонска историја, да слушам овде, таму имав прочитано доволно многу од бугарската историја, имав најдено доволно слабости во нивната историја, сакав да слушам македонската страна. Јас си бев македонец, мене не ми требаше убедување, тоа што ме интересираше и именно запозна македонската историја. Доаѓате во Скопје, зошто баш го одбирате филозофскиот факултет и зошто и дали ова е причината што одбирате историја? Па тоа е, јас затоа одбрав историја. Јас си дојдов без, немаше 10 различни работи од кои да бирам, за мене беше само историја. Си дојдов, не мислев тогаш, бев млад и глуп, може да се каже, одбрав нешто кое што нема никаква иднина во Бугарија, нема никаква шанса со македонска историја да се работи, но јас одбрав нешто што го сакам. Тргнав по љубов, не по сметка, и тоа на некој начин на крајот се сфати на добро. После тоа магистрирав, тука сфатив дека ме влече науката, не само да знам историја, но и науката ме влече. После докторирав исто така во Скопје на средновековна историја и од 2014 почнав да работам во Штип. Како прво бев доцент, после вореден професор, редовен професор. Сега имам честа да ме примија за член на Македонската академија на науките и уметности. Тоа е најново сега, како достигнување што имате направено? И тоа е надвор од работниот состав, тоа не е важното за мене, важно што е една голема чест и за мене лично како достигнување, но исто така е големо нешто и како поддршка за македонците во Бугарија за нивната борба. Супер. Сега ние знаеме, сме слушали дека има македонци во Бугарија и најпрво во кратки црти каква е, дали има соработка меѓу македонците и бугарите, дали не зборам за политичари, дали просечен народ прифаќа дека има и друга нација или уште ги има тие бариери како што знаеме, или како беше она популарна изјава на Тодор Живков, македонци няма и нема да има. Не може да има. Да, и не може да има. Значи, како е на страна од политиката, каква е ситуацијата меѓу народ, дали сте прифатени дека ние практично сме различен народ од бугарите. И меѓу другото, да бидејќи се бавите веќе со професорска дејност, дали еве академската фела и прифаќа македонците како различен народ и дали имате соработка со нив? Тоа се доста прашања заедно. Видите, во 90-те година, некојаш кога започнав да се бавам со македонски активизам, луѓето прифаќаја многу повеќе и на некој начин се знаеа дека македонците се нешто различно од Бугарија. Барем мнозинството, мислам дека тоа е така.
Разборуваме за Фиденска Македонија, каде што по потекло практично 90% се македонци, само што имаат различни самосвеси за мопедо. Некои поминали од едната кон другата, па се вратили, имаме секакви варијанти. А некои не ги интересира. Помина многу години и тие години се врши една постојана систематска пропаганда преку телевизија, преку се, и лека по лека тоа се менува и сега во Бугарија мнозинство се убедени дека македонска нација нема. Тоа е нешто како мантра кој е невезено во главата на луѓето, а уште полошо се македонско се исмеело. Се подигруваат со се што е македонско, да се изјасниш како македонец, а помаските да се цират како некој кој што е многу глуп, кој што дури не знае дека е бугарин, кој што тоа не може да го свати, неписмен или пак е подаден душа, некој му плаќа од никаде да се прави македонец. И тоа е прилично проблематично, затоа што дури во Фиденска Македонија, каде што тие политики малку потешко продират, бидејќи дури некој да се чувствува бугарин, ако не друго има некој чичко негов кој што се декларира македонец. Така што не може да не знае дека има, но сепак целата оваа пропаганда оди на тоа што се создават конфликти меѓу луѓето и многу македонци што се чувствуваат македонци избегнуваат тоа да декларираат затоа што не сакаат да станат објект на капга во кафана меѓу пријатели, не сакаат да бидат присмејувани, и се прикриват во голема степен. Има еден одреден страх меѓу македонците, бидејќи многу луѓе лежеле во затвори заради тоа кулминацијата во комунизмот. Така што ситуацијата не е воопшто добра. Официјалната политика на Бугарија нема македонско малцинство. Реално Бугарија не признава ниту македонска нација, ниту македонски јазик. Сето тоа го негира. Така што ситуацијата е прилично тешка. Да, што се со до прашањето дали имате можеби некоја соработка со универзитетски професори таму, дали барем академската дела подобро повеќе прифаќа дека постојат македонци дека македонците се реално и во Бугарија. Најтешко е со историчарите. Тие се најголеми националисти во Бугарија. Да е најлесно. Е најтешко. Сите кои што може да се сетите, тоа е најтешко соработка. Со филозофи, со културолози, со други разборуваме инженерни науки, таму има многу помалку проблеми и предрасуди. Меѓутоа специјално со историчарите предрасудите се големи и со филолозите. Бидејќи особено филолозите се бирани преку вештачко избиране, секој што мислел дека има македонски јазик е елиминиран. Има луѓе во Бугарија, како Иван Левков, академик, кој што бил пратен во пензија за тоа. Има научници како Дина Станишева, и може би ви е познато, таа е мајка на Сергеј Станишев. Сергеј Станишев беше премиер на Бугарија и беше и лидер на една од европските партии на европско ниво. Неговата мајка изгуби работа во 1960 година затоа што сметаше дека има македонски јазик. Така што многу луѓе настрадале, биле отстранувани и само оние кои што станувале цврсто на позиција дека нема македонски јазик, само тие направиле кариера и сега со нив треба да се преговара. Со луѓе кои што направиле кариера, докажувајќи дека нема македонски јазик. Затоа денес по целиот свет славистиката преземена за Бугарија е единствена во која се негира дека постои македонски јазик. Значи таму се врши класична репресија на македонскиот народ. Дискриминација во секој случај. Значи репресија е посилен збор и тоа со сигурност беше така во време на комунизмот, кога стотици луѓе отида затвор, беа избркани од работа. Да, може би се ама не, сега и дискриминација велики, ако сакате да направите било какво обично друштво, за да може да промовирате било што, дали македонски јазик, дали култура, дали нешто друго, не може да го регистрират, затоа што тврдите дека има нешто македонско како посебно, различно македонско, и не ви дозволува. Имаме стотици одбивање на регистрација на серии организации, 14 пресуди во Страсбург, но сепак Бугарија не ја менува позицијата и едноставно не може да регистрира. Тоа има како национална стратегија повеќе од политика на една политичка партија. Во сите партиски. Да. Во однос на тоа прашање партиите се обединени. Сега дали може да направите на споредба пример помеѓу нашите универзитети што ги имаме во Македонија и оние што ги имаме во Бугарија, нели, во однос на програма, содржина и методологија. Последните децении многу се приближија. Заради болонскиот систем што се доведе на секаде, на кој што јас не сум фен воопшто, сметам дека е полошо дури од тоа што беше пред тоа. Тоа е едно воведување на квантитет наместо квалитет во оценувањето и во образованието. Слични се во многу области. Самата идеја на болонскиот систем да може да ги заменувате студент по било која место да појдат на друго, преку кредит трансфер систем да може да има така ЕКТС. Да. Така што слично е во Бугарија, само најголемите универзитети кои се најмок си дозволуваат тоа да не го вокодуваат на идеја. Навистина да си имат своји програми. Некои раздели на Софијски така. Но нашиот факултет, кој што е педагошки, кој што е една од најстарите во Македонија,
кој што еден од основачите на Университет Гоце Делчев Штип, има исклучително добра соработка со многу факултети во Бугарија, со Софијскиот универзитет, со Благоевградски, Старозагорски, со X, и со така и во поранешни Југославија, со Белград, Нови Сад, со Словенија. Немаме со Грција, значи има многу добра соработка, но таа е со педагози, не е со историчари, е малку. Значи, зависи од која сфера се професорите. Иако професор е како професор едно, терминологијата за во која сфера е тоа е друго. Да го кажам така, имаме на неофицијално ниво имаме справа. Како колеги се разбираме, не дека не се разбираме, меѓутоа проблем е кога тоа треба да стане официјално, особено велики колеги како во Бугарија, малку се и плашат да не ги обвинат дека на некој начин признават македонската нација. Така, значи не е проблемот до нив колку што е до сега државен апарат кој што е направен практично да дискриминира. Да. И се плашат луѓе. Од наша страна нема проблем. Нашите колеги одат во Бугарија на секоја конференција. Има и доста македонски студенти во Софија, особено од истокот. Но Да. обратно ни од се малку. Обратниот е потешок и можеби на тоа треба да поработиме како национална стратегија ние Тоа не зависи многу од нас, тоа нешто треба да се смени во Бугарија. Сами и целиот однос, да речеме, ние Така. историчарите во Македонија, ние бугарските колеги ги цитираме. Никаков проблем нема дискриминација. Обратниот процес од бугарска страна да цитират македонски автори е исклучително многу да се плашат. како да не сакаат да припадат некои работи, веројатно со сила. Не сакат да дебатират повеќе. Да, нешто не знам сега дали сте гледале некоја друга од нашите емисии, меѓутоа нашата емисија се разликува што знаеме да поставиме по некој прашање за нашите соговорници. Овде ни имаме еден изводок од култна детска ТВ серија, чиј автор е Горан Стефановски, Бушава азбука. Моето прашање до вас би било кој е автор на стиговите кои ги изведе режисерот Ненад Стојановски. Дали може да погледнете? Таа земја сега што ја чекорам. Таа земја в пролет што ја буди југот. Таа земја своја не ја знам. Таа земја, простете, е туѓа. Рано тргам. По фабричен друм безброј рубашки се тискаат, се ројат. Слеани сме со срце, со ум, но земјава чумки не е моја. Над мојата земја в пролет сјај се плиска, водопади грмат од сонце набликнато. Ја сеќаваш в срце ти неа за блиска и гледаш кај скокум безброј цвеќа никнат. Над мојата земја до небото пирин се крева, боровите в бура и линденски приказни пеат. Над Охрид модрината во просторот се слева, а подолу уште на Егејот далги се леат. Дали знаете за кој станува збор? Абсолютно, тоа е Никола Вапцаров, песната Земја. Најпопуларната од неговите песни, барем и го македонска во Бугарија. За тие што не знаат, напишена во 1938 година за конкурс на македонскиот литературен кружок во Софија. И темата е маката на македонскиот емигрант во родната земја. Не случајно го одбравме ова како прашање да биде. Бием, освен што сте универзитетски професор, сте и автор на повеќе книги, а една од нив е и таа што имаме овде. Али може да кажете за што станува збор? Имате издадено пред неколку години? Да. Ова е немала книга, но тоа се избори. Тоа фактички не сум многу јас колку автор, само имам еден поглед и коментари. Ова е Никола Јоко Вапцаров. Ние сме македонци и нашето творештво треба да биде во служба на македонска кауза. Тоа се цитати, извадоци, стихотворби од Никола Вапцаров, кои што ја покажуваат неговата сосема јасна македонска самосвест. Никола Вапцаров е роден во Отоманска Македонија. Тој пред да влезе Пиринска Македонија во Бугарија. После тоа расте во едно македонско револуционерно семејство. Неговиот татко Вапцаров бил војвода, но тоа што е многу интересно за него е тој има детски стихотворби. Пишувал на бугарски, но има детски стихотворби во кои што доста јасно изразува својата македонска самосвест, многу пред коминтерната наводно да измисли македонската нација, како што се лаже. Конкретно лага. Но кај него тој сосема јасно. Тој уште тогаш, кога учи во Русе, во Бугарија, во Варна, тој нарекува таму земјата и луѓето странци, туѓинци. А за својата земја кога пишува, ја опишува со описна географија. Тоа се Струма, Вардар,
места, Црни Дрин, тоа е Охрид, тоа е Шар планина, тоа е Пирин планина, тоа е Егејско море, тоа е Кавала, тоа е Хрилеп и така натаму, што ја опишува постојано во Македонија. Кога зборува за својата родна земја, земјата што сака, тој секој пат опишува места во Македонија. Подоцна тоа ќе стигне до таму што тој ќе стане член од македонскиот литературен кружок. Цитатот овде, ние сме македонци, тоа е основачкиот реферат со кој што се создава овој. Каде што прави јасна дистинкција меѓу македонската и бугарската. Тој сосема јасно кажува како ние сме македонци и треба да посветиме целото наше творештво на македонската кауза. Имаме македонска крв, треба да се посветиме на тоа. И ова песна за која што се мислам дека е превод на Гане Тодоров. Ова песна е напишана специјално за овој конкурс и таму тој има неколку поред строфи во кои што зборува прво дека земјата во која што сега се наоѓа, тоа е во Софија. Не е негова, таа е туѓа. После дека тој се чувствува слеан, бидејќи со пролетарското движење со луѓето таму на земјата не е негова, тој не е чувствува своја. После објаснува дека тој има земја, која што е прекрасна. После објаснува кој е тај. И објаснува дека тоа се Пирин, тоа е Охрид, тоа е Егеј и на крајот кажува дека на Беласица е поделена со телени мрежи. Таму се сретнува поделбата на Македонија. И на крајот кажува дека исклучително многу ја сака и спомнува дека таа е едина испред земја. Сега меѓу другото имате вие кажано повеќе за страдањето на Вапцар. Дали може да ни кажете повеќе што точно се има случај? Со детали не може се без дека тоа е многу големо. Обширно и накратко, да. Накратко тој ќе биде уапсен затоа што учествува еден од ръководителите во одделот за отпор на Комунистичка партија на Бугарија. Тоа се создава 30 структури на отпор, Отечествен фронт и така натаму, тоа е еден од нив. Работа која што ќе заврши реално не некој кој знае каква, нема да има време, пренесување на некои материјали, менување на пари, наоѓање на тајни станови, меѓутоа ќе биде уапсен и убинет по Законот за заштита на државата и ќе биде суден исклучително неправедно, бидејќи тој Закон за заштита на државата предвидува дека ако си убинет за дека работиш за земја кој што Бугарија е во војна, тогаш практично сите пресуди се смрт. Немаш други пресуди. Но тој е обвинет дека наводно работи за Советскиот сојуз, комунистичка линија, а во тоа време Бугарија не е во војна со Советскиот сојуз. И тогаш нема смртни пресуди. Наспроти тоа ги судат и него и неговите пријатели Антон Попов, исто така македонски поет од Пиринска Македонија, ги судат на смрт и ги осудуват и немат никаква шанса, не ги помилуват. И кога ги стрелат, тоа е во самата книга има еден расказ од човек кој што бил на расстрелот на полицајците, кој што раскажува на еден бугарски писател што го запишал тоа, дека после стрелањето Вапцаров е жив, не е убиен. Има старо правило дека ти си осуден еднаш на расстрел. Те стрелат ако си жив, тоа е Божја работа. Останат си жив, повеќе не смееме да се правиме ништо. И кога виделе дека е жив, затоа не го добиле, а се јавиле во дворецот што да правиме овој жив. И таму се случнало, нели царот наредил го утепајте. Треба да умре. Фактички царот затоа се кажува дека е стрелан два пати. И мислам дека причината е доста јасна зашто не му е простено. Бидејќи, знаете, истата политика за жал се води ден денес. Духот е, да кажеме, овој оддел за кој што зборуваме, за кој што Вапцаров работи, тој си има раководство, високо раководство, луѓето тој оддел се уапсени, како Цола Драгојчева, како Трајчо Костов и други. Значи, тие ќе бидат ослободени или само судени на затвор, кои што се главните. А овие што се долу исполнители, нив ги осудат на смрт. Тоа е толку неверојатно неправо. Нелогично, ама мислам дека е многу натежало тоа што се претенци. Премногу. Значи, секој што сега може да ја прочита книгава. Па книгата треба да ја објавиме онлайн, бидејќи тоа се објави намерно во Бугарија, на бугарски, за да може и луѓето во Бугарија да читат, бидејќи таму многу се влажи по прашањето каков е нагло. На македонски јазик дали има? На македонски може да се најдат стихотворбите, да речеме неговите младежки стихотворби и другите, секој што сака би можел да се ориентира да го најде. И јас сум зборувал со некои издавачи кои што изрази одредена интерес, можеби се објави на македонски. Ако има тоа дополнително ќе го објавиме за да може да стигне до секој. Ако неки гледаме да ја објавиме онлайн, барем да има, и луѓето ќе може да може да прочита. Супер, да, ова навистина заслужува да го знае секој македонец. Апсолутно, и луѓето треба да знаат дека македонскиот литературен јазик е дискутиран во тој кружок и има желба да се воведе, и дури реално е воведен преку еден медал кој што тие го направиле, само да видам каде имаше слика во книгата на тој медал.
кој што е напишан на македонски јазик, тогаш со бугарска азбука, но на македонски јазик. И тоа покажува дека е го. Како може да ме разбереш? Залажал неубава сликата на самата таква сценологија. И тоа е мапа на Македонија. Мапа на Македонија, кој што долу напишале повеќе работи. Или Вардарска пиринска Слободна независна Македонија. Пишале и долу преку другарите спартакисти македонската младеж праќа поздрав на младите од СССР. Супер, мислам, стварно е нешто што треба да се знае во денешно време, особено да не се премолчува таа историја која што имаме од Пирина. Да, и сега ние на почетокот на емисијата на кратко кажеме дека вашата најнова улога е што се член на МАНУ. Дали може да ви кажете што значи ова за вас, а и меѓу другото освен вас има и други имиња кои се излезени од Пирин и биле дел во МАНУ. Како се осеќате што За мене е голема чест. Јас самиот не очекував, не планирав, бидејќи сум малце млад за МАНУ што се вика, ама ме поттикна луѓе од страна појми и одлично, мислам, тоа беше убава можност, убава прилика, ме избра. Јас сум член надвор од работниот состав. Тоа е за луѓе кои што не живеат во Република Македонија постојано. Не би можеле да бидат членови од работниот состав, но без разлика, мислам, тоа е. Јас сум член на МАНУ и тоа е на голема чест за мене и плюс е поддршка за борбата на македонците во Бугарија. Вистина имало скоро секој пат пиринци таму. Има сега моментално таму е академикот Георги Папатанасов. Тој е еден исклучителен човек, секој што го знае, познава и знае тоа. Тој е еден од последните живи македонци кои што поминале низ бугарски за како Македонија, само за тоа што биде како млад, научи како учи, влегува во бугарските затвори и сега е академик во МАНУ. Пред тоа беше Иван Петрчиев, историчар од село кој што е многу близко до град Санденски. Значи има и повеќе имало такви и јас за мене е гордост да продолжам традиција. Супер, нека ве сега па се надеваме дека ќе има нешто, мислам, опипливо до кое што ќе стигнеме како научен друг. Како Има нешто што јас не запирам. вашето присуство таму на вистина значи и вашето ќе допринесете сигурно со вашето знаење. Боже. Така. Се надевам јас. Супер, веќе се ближиме по крајот на оваа емисија и имаме уште едно прашање, но кој да предложиме кон тоа. Овде имам уште нешто интересно. Овде имаме од домакините во Кафеле Трво. Ова се чварги со качана. Класично јадење. Да, поведете овде има и хлибон. Ова е Добро. за после емисијата најмногу. Не е време за тоа. Да, и сега се ближиме до последното прашање, кој што ви реков имаме ние евака некои интересни работи. По што се разликуваме од другите, па тоа е дека овде во Скопје сега имаме една гимназија која што го носи името на поранешниот претседател на Народна република Бугарија, тоа е, нели, Ѓорги Димитров. Е сега како професор, дали може да ни кажете зошто Ѓорги Димитров е значаен за нас македонците? Значено прво затоа што е македонец. Тоа е според потека. Главно, Да, одлично. После тоа е една фигура која што стана многу славен станал за времето пред Втора светска војна. Тој е херој на така наречен Лајпцигски процес. Лајпцигскиот процес се случува после изгорувањето на Рајхстагот во Берлин, кога се обвинети повеќе луѓе, тој е еден од обвинетите. Тој самиот се брани, дури научил германски да се брани тоа, и исто така е познат со својата храбра одбрана. Подосна, кога доаѓа веќе како претседател на Бугарија, по комунистичката партија зема власта, тој во негово раководство всушност македонците во Бугарија добија своји права. Никогаш порано културната автономија за која што се зборува е во негово се воведува, или првиот попис се извршува исто така. Така што тој многу ја поддржувал колку што е познато. И затоа е толку важен за македонците. Тој ќе умре непосредно пред смената на политика. И после тоа победи смената и од друга страна некои го празат многу, бидејќи тој е сепак комунистички лидер. Знаеме дека комунистичката партија го ведуваше диктатура насекаде, но за македонците во Бугарија периодот на најрадниот и тоа е некаква тоа е трагично. Сталинистичкиот период во бугарската комунистичка партија имаше најдобар однос према македонците. После тоа се влоши, дојде Тодор Живков и работи на се надолу и надолу. Ви благодарам што одвоивте време, што дојдовте да бидете дел од нашата емисија во ова новогодишно издание. Воедно би сакам на нашите слушатели да им посакам среќни новогодишни и почитни празници. Се надевам дека нешто научивте на темата историја. Професорот Стојко Стојков има и други интервјуи кои што можете да ги погледнете, па
малце проширено да дознаете повеќе за неговата работа и за македонското малцинство во Бугарија. Ќе имаат и големи настани на пролет, па ете, им посегуваме среќа и успешна работа. Благодарам многу, ми беше многу мило да видам тука. Ако ме поканете пак. Ви благодариме многу, а после емисија, мислам сега, ќе пробаме тоа што ни го направија нешто. Домаќинот Калева Трова. Благодарам многу, среќни празници.